Драги мои пациенти непрегледани, има многу од вас што ми пишуваат и во последно време забележувам дека се зачестува сѐ повеќе една забелешка, за која што мислам дека е релевантна и дека треба да биде предмет на мојата анализа. Имено најголем дел од вас се сложуваат за начинот на кој ги критикувам нештата и дава можност од критиките да се извлече заклучок и секој да си постапи според своето мислење и одлука во животот. Тоа е за мнозинството, нели, другите се од СДС и ДУИ и за нив ме заболе патка. Овој десниов, нели, мислам, ме заболе лакт. Мислам, овој десниов лакт, на унгарски што си го викам лакатуш. Но, да се вратам на темава. Забелешката е зошто јас, нели, како преку Тасевски шоу, не давам и излезни решенија или предлози за некои проблеми кои се однесуваат на нас и на нашата земја. Значи, покрај тоа што сум автор, водител, комичар, писател и аналитичар, сега народот бара од мене да бидам и лајф коуч. И тоа не било каков лајф коуч, туку бесплатен лајф коуч тука во шоуво. Јас си викам, иако шоуто се вика Преку Тасевски и ги третира проблемите кои ни дошле преку тасета на сите од нас, а на жените преку ливадата им нивна. И така, и така работам за без пари, викам. Па еве ќе ви учинам, ќе бидам и лајф коуч за без пари. Па сите мои, нели, умствени вратоломи анализи можете да ги користите да си го подобрите животот, да си ги решите проблемите, ако во тоа успеете, јас ќе бидам пресреќен. И не заборавајте да го пуштите тасета да попасе по тополјанката. Не се. Ај сега да бидеме малку сериозни. Се насмеавме што се насмеавме, пучење, полјанки, тасета, вамо, тамо, фикри, микри. Се насмеавме што се насмеавме и да видиме кој е во моментов најгорливиот проблем. А, па знаете ли колку ги има? Ај, остај. Ќе почнам со едно мое размислување од пред два дена, иницирано со загубата на еден млад живот со самоубиство. Бројот на деца и млади кои извршуваат самоубиство во Македонија е драстично зголемен по овие седум несреќни години владеење на Социјалдемократскиот сојуз, од кои првите две бевме затворени во разни карантини, како животнине во зоолошка градина со експериментални вакцини кои сега покажуваат и илјадници аномалии и се причина за смрт на многу луѓе од разни возрасти. Кај младите и кај децата владее анксиозност, депресија и темни мисли. Сите тие се предизвикани од затвореност, од огромно време поминато низ виртуелниот свет на компјутерските игри и зависноста од нив и суровата реалност наметната од политичките елити кои државата ја прават тоа што е. Тоа е така со оваа багра која е на власт и додека не се смени и не се даде надеж на младата генерација, истата ќе мора да ја спасуваме со родителски максимални напори. Знам дека ви е тешко понекогаш да обезбедите пари и за леб, но обидете се да бидете подобри луѓе, колку и да ви е тоа тешко. Разговарајте со своите деца, разговарајте со своите млади, не ги оставајте на компјутерот и телефонот да ги едуцира. Компјутерот и телефонот не даваат љубов. Направете муабет секој ден, дајте им совет, но тој совет немојте да биде: „Е, ја у ваше време ова сум праел, она сум праел.“ Си направил затоа што не си ги имал на свој грб и врз својот џеб овие Зоки, Таче, Али и останатите Артан, Мартан. Затоа тој совет оставете го за некои други времиња. Сега им треба љубов, им треба помош од психолог, психијатар, им треба можеби некој денар да се чувствуваат послободни. Откажете се од кладилница, од луварење по кафани, од локање без везе, од седење со разни калаштури, ги частиш, чизмици, ова, она, бундица од нерц, вамо тамо. Дајте им ги тие пари на своите деца, помогнете им да се социјализираат, да фатат девојка или дечко, да излезат, да спортуваат, да играат со кучиња, мачки, да се бават со проекти, да се дружат, да бидат и волонтери ако треба, помогнете им да ја засакаат природата, одете на планина со нив, викајте ги кога ви треба помош, кречење, селидба, не ги оставајте во нивниот лажен свет, помогнете им со учењето, но најважно бидете тука за нив, разговарајте, разговарајте, разговарајте и само разговарајте. И не бидете себични покрај своето дете, помогнете му и на некое дете и на млад човек кој не е во роднинска врска со вас, кој е другарче можеби на вашето дете, кој сте го виделе на улица, кој го познавате или пак не. Тоа не е грев, грев е да не помогнете. И ова грев не го спомнувам во некоја религиозна, туку повеќе во социјална и општествена смисла. Само вие можете да направите нешто за вашето дете или за некој друг кој му треба помош. Не чекајте тоа да го направи државата или институциите. Институциите се тука да ви издадат умреница наместо венчаница. И пак да не бидат криви. И верувајте, ќе се чувствувате многу гордо и убаво кога вашето дете ќе дојде со другарите и другарките дома и ќе им сварите по едно кафе и ќе им дадете од таа најевтината раванија и сите ќе бидат озарени дека имаат место кај да дојат, дека вие сте човек пред се. Не е сѐ во подарените фирми за струја и кафулињата и бесните коли купени со крвави пари. И немојте да ви кажат дека се купени со поштени пари. Тоа по дома нека си го кажуваат на жените им, на децата им, на кучињата им, на папагалите им, на желчето во аквариумот им. На нив нека им кажуваат, додека не им излезат снимки каде злоупотребуваат, нели, девојки, нечии ќерки. До тогаш нека им кажуваат по дома, а не на нас, оти има снимки за нив многу. Со какви девојки седат или онадат или прават ова, она. Но со тоа ќе се бават некои други. Вие бавете се со своите деца. Сега и веднаш. Подобро веднаш. Вчера со Каљо Тунгузија цел ден се расправавме за тоа дека Тунгузија не е измислена територија, што македонски превод значи место далеку негде у пичку материну и понатака, како што тврдеше Каљо, туку дека е тоа територија во Русија. Да, додуша далеку е у пичку матер. Ама постои откако постои Русија, како што тврдев јас. Не е тачно, ми вика Каљо, тоа е измислена земја, бе, баце. Па ти си бар стар скопјанец, знаеш и сам како го добив надимакот. Абе, Каљо, каква врска има, викам, твојов прекар со фактот дека Тунгузија е светски позната по тоа што 1900 и некоја, на почетокот на минатиот век, таму треснал метеор и им евал мајката на тунгузици, бе. И имало голема експлозија и тоа диносаури све живо изгинало тамо и овој зајци, волци, лисици. Немаш врска, ми вика Каљо, бе. Ја надимакот го добив као копилј. Се качив на железничко у возот за Солун, па излегов у Гевгелија, затоа што мислев дека морето е тука преку патот, од карши. И после кога ме најдоа, овај, мавнато тоа сонцето у глава, сунчаница, гладен, жеден, и кога комшиите го прашуваат татко ми: „Кај го најдоа Каљо твој, бре? Комшија, кај го најдоа?“ Он им викаше: „А, во Тунгузија, тргнал на плажа.“ А нема врска. Ја бев у Гевгелија, ме акна тоа сонцето у глава, бетерот метеор. И мајка ми, мислам, ми кажа, само татко ми, нели, сакал да се фали, демек сум стигнал многу далеку. И после си викам, нормално дека нема Тунгузија, како што очигледно нема ни Македонија. За да има Македонија, државата треба да има атрибути. Е, меѓу тие атрибути е и грбот на Македонија, онаа значка на за у гевгелиски колхоз после партијава СДС, меѓу последните комунистички рецидиви кои се оставени во оваа земја, за да може таа полека да се распадне и да се загуши таму левичарски завери. Македонскиот државен грб е еден од двата во Европа кои сѐ уште имаат социјалистички стил и се со пејсажен карактер, мислам, она на грбов шуми, нешто рекичка, жито, јачмен, овес. Е. И се има таков социјалистички стил, со пејсажен карактер е, наместо да има историски карактер. Другиот грб со пејсажен стил е грбот, да кажеме, на Белорусија. Според сите меѓународни домашни хералдички стандарди, ова не е грб, туку амблем. Но и покрај тоа што е амблем, законот на Македонија го именува како грб. Катастрофа за која се криви сите досегашни политичари. Вистинскиот грб на Македонија низ историјата е, да ви кажам јас, златниот лав на црвена основа во одбрамбена позиција со двојна опашка. Двојна опашка, мислам, не е една од напред, друга од позади, него по оваа заднава е двојна вака опашка. Го имало на сите македонски обележја, откако постои Македонија. Исто како сонцето од Кутлеш, си има своја хералдика и претставува вистински земски грб. Но последната седница за донесување на грбот, која требаше да се одржи во 2002 година, беше прекината од Стојан Андов како претседавач и никогаш не беше продолжена. Зошто? Затоа што не им се допаѓал на албанците. Да, они кога нешто не им се допаѓа, тука мавни цртка, готово. Ја мајката, па имате вие бе свој грб и знаме на своја држава, дури знамето ни го веете тука, иако ви е национално. Е, не, нашиот грб што требало да биде грб на Македонија со лавот во одбранбена позиција со двојна опашка. Малце ги навредувал. Да, не ги декларирал нив како рамноправни учесници во државата, бил некако бе многу лавов македонски, онака националистички лав. Нашиот грб не можеме да си го ставиме заради вас, брача Албанци, бидејќи ви бил националистички. Добро де, добро, разбирам, разбирам, пеки, вие не сте националисти и само своето си го чувате, а туѓо не земате. Не, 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 никогаш не земате туѓо, браќа Албанци. Ја тоа да ви кажам, и го знам тоа. Е, тогаш само што го кажав ова, се вмеша Колјо Тунгузија, ми вика, ми улета онака среде мисли, ми вика: „Абе, баце, знаеш дека ти дедо му на, шо тропаш бе?“ ми вика. „Знаеш дека ти дедо му на Ѓорѓи Кастриот, овој Скендербег на Албанциве, се викал Стеван дедо му? Стеван се викал. Татко му Јован, мајка му Воислава, браќата му Станиш, Репош и Костадин, дедо му по мајка Андреш Лазаре. Татко му, еј, на Скендербег изградил манастир и камбанарија на Света Гора, бе. А не џамија, манастир, камбанарија. А брат му Репош бил игумен, закопан е на Хиландар. Тамо. Инаку Ѓорѓи Кастриот се оженил со војводката Даница Донка, керка на Георги Комнен и кнегињата Ангелина Требош. Имал повеќе деца, од кои синовите му се викале Максим, Бранко и Иван. И немало во фамилијата ниту еден Али, Бујар, Артан, Арбен, Дуа Липа, Бебе Реџа, Рита Ора. Не бе. Не бе. Све у фамилијата православни имиња имал. Родниниве. Тоа дека е Албанец, да. А и дека музиката на албанската химна, химна на знамето, изведена инаку од романската патриотска песна „На нашето знаме пишува унија“. „Што збориш бе?“ му викам на Каљо Тунгузија. „Да бе“, вика, „тоа бе“, вика, „земена е“, вика, „од романците, компонирана е од романецот Ципријан Порумбеску.“ Брат му на овој Цепиш Газеску. Текстот е многу сличен до оригиналниот романски текст на авторот. А кога станува збор за албанското знаме, неговото потекло може да се проследи до орелот прикажан на транспарентите на Римската империја Акила, по патот на Рим, тоест по падот на Рим, Византиската православна христијанска империја го имала двоглавиот орел како символ на христијанството и верата. Добро бе, Каљо, му викам, не го дрви сега бе, брат, гледаш дека луѓето културно си позаемиле се што им требало, ама нашиов историски грб не даваа да го усвоиме. Значи не е проблемот кај нив, проблемот е кај нашиве давајгази, кои не се достојни за тој лав како државен грб. Тогаш Каљо ме погледна и ми одбруси: „Сега ми текна бе. Ако Тунгузија навистина постои, кој е нејзиниот грб?“ Е, тука ме фати. Не бил овој Каљо толку изгубен колку што ние го мислевме дека е изгубен, нели? Така е.